Тука сме со Јована Мојсовска, носител на листа во изборна единица 5 од Левица, во новата канцеларија во Битола, на самиот крај од кампањата. Колку сте задоволни на самиот крај од кампањата? Кои се вашите очекувања? Па да, значи, официјално нашата кампања затвараме со отварањето на канцеларијата во Битола. Мене баш ми е драго што тука и официјалното отварање, затоа што мислам дека и во петка како изборна единица Битола секогаш била еден компас за расположението кај народот, а дефинитивно ние од нашите теренски активности заклучивме дека имаме голема поддршка, дека Левица дефинитивно е препознатлива авангардна опција на овие избори. Фактички ние на некој начин извозивме една кампања скромна, искрена, доминантно на социјални мрежи и мислам дека и поради тоа нема никој во Македонија што не зборува за нашата кампања, што мене многу ми е драго, секојдневно ни стигаат пораки за поддршка. Она што е специфично, овие избори се одржаа во еден специфичен контекст, значи пропратено со здравствена и економска криза, каде што тотално се виде дека ние уствари немаме систем, каде што и најмала криза може да предизвика илјадници отпуштања од работа. И она што е уште потрагично, ние бевме водени во оваа криза од една наводно левичарска власт, ние бевме водени од наводно левичарска власт, каде што додека Малку имаше левичарски закони. Да, тоа сакав да го кажам. Ние додека секојдневно добиваме пораки од работници, имаме од другата страна една иронија, каде што токму фирмите кои остваруваат милионски профити добиваат помош од државата. Токму фирмата на Кочо Анџушев, која избрка 120 работници без неисплатени плати, добиваше помош од државата. Така да, јас сум убедена дека, значи, не само кај нас, туку социјалдемократијата веќе изумира како тренд, затоа што таа е една зацкриена антиработничка политика и не само во светот, туку и кај нас дефинитивно на овие избори, јас мислам дека ќе се случи таа неминовна пасокизација на социјалдемократите и конечно автентична работничка партија ќе го завземе дискурсот. Денеска и вашиот претседател е тука, на ваше задоволство. Да, да, да. Денеска нашиот претседател официјално тука ќе ја затвори кампањата. Мене посебно ми е драго затоа што дефинитивно станавме препознатливи, дефинитивно ги влечевме симпатиите со нашиот искрен пристап, затоа што ние доаѓаме директно од обичниот народ, ние живееме со работниците, ние доаѓаме од тие деца на транзицијата и нашиот пристап е потполно искрен, за разлика од елитите кои живеат во сосем еден друг паралелен свет на луксус и раскош. И токму оттука и дојде и нашиот слоган „Државата за народот“, дека ние треба конечно да си го вратиме она што ни беше украдено изминативе години од шака олигарси. Ви благодариме и ви посакуваме успех. Фала ви многу, се надевам ќе имаме повторно прилика за интервју.